Македонско црковно радио, Македонски глас, под покровителство на Македонската православна црква. Раѓање на Пресвета Богородица во Стерлинг Хајтс, Мичиген. Почитувани, добар ден и добре дојдовте во нови 70 на минути од емисијата Македонски глас на Македонското црковно радио. Јас сум Небојша Карапеовски и еве што ви подготвив за денес. Денеска е Велика сабота, денот меѓу смртта и воскресението. Македонија е се што имаме. 108 години од раѓањето на Киро Глигоров, првиот председател на Македонија. Успешен настап на културно-уметничкото друштво Бранко Чајка на фолклорната манифестација Абрашевиќ во пресрет на Великден во Краљево. Првичните резултати од изборите ќе бидат на 8 мај пред полноќ. На двојните избори гласачите ќе можат да се појават само еднаш на гласачкото место. Започна реализација на капиталниот проект за изградба на нов противпожарен дом во Битола. Го киднапирале, го избоделе со нож и му побарале 10.000 евра. Кривична пријава против полицаец и уште 2 лица. На Велики петок, митрополитот Тетовско-Гостиварски господин Јосиф богослужеше утрена со статии во соборниот храм Свети Кирил и Методи во Тетово. Собрани овој ден околу гробот на Светата Плаштаница, како подобие на гробот Христов, многобројните присутни верници во соборниот храм Свети Кирил и Методи во Тетово во созерцание и молитва се поклонуваа пред тајната на тој живоносен гроб. На Велики петок е распнат нашиот светител на Голгота. Божествената љубов е изведена на срамна гледка. Божјото милосрдие се приковува на дрво. Од божеството тече крв. Која жива душа нема да се трогне од оваа ужасна гледка? Во овој страшен ден сонцето потемнело, а земјата се затресла. Камења попаѓале, а мртвите не можеле да издржат и ги напуштиле гробовите. Тешко е да си представиме нешто слично, но уште потешко е да се сознае дека секој од нас е виновен за страдањето и смртта на Синот Божи. Да, секој од нас го вперил својот шепот во непријателството на Јуда, односно во неговото предавство. Секој еден од нас додал по некоја горчлива капка во чашата која безмерно го мачела Христа. Затоа красната жртва ги опфаќа не само минатите, туку и идните распнувања, страдања и злодела на сите поколенија и на сите луѓе до крајот на векот. Христос се распна за нас кои се уште престојуваме во гревот.
Сабота значи покој. Велика сабота е ден на покојот, ден на покојникот, ден на најголемиот покој и најголемиот покојник. Велика сабота е денот меѓу смртта и воскресението, меѓу петок и Великден, денот што ги спојува распнувањето и радоста. Денот на големиот покој е време кога Христовото тело е во гробот. Покојникот е внатре од вчера. Овој е втор ден на нашата жалост, тага и молк. Ден на длабоко молчание, созерцание и покој. Овој е денот на оплакувањето на покојникот. Тогаш мајка му, Пресвета Богородица и жените мироносци по погребението го оплакувале Господа Исуса Христа. Денес се изразува болката, тагата и жалоста на Пресвета Богородица. За нас пак ова е ден на солзи, на љубовта и на благодарноста. Велика сабота е определена како ден за чување на гробот. Денес сите сме кај Христовиот гроб. Се поклонуваме пред плаштеницата на која е представено телото на Господ при погребението и посложено во гробот. Тоа е украсениот гроб Христов насред црква, пред кој стоиме и молчешком се молиме. Се протнуваме под неа на колена со понизност, го чекаме воскресението. Ова е ден за прославување на неискажливата љубов од Богочовекот кон луѓето. Велика сабота е ден на исчекување, ден на свештен трепет пред Христовото воскресение. Смртта не може да го задржи самиот живот, животодателот. Сабота е денот кога во почетокот Бог, откако го завршил создавањето на светот и човекот, видел дека е се добро и се успокоил, се одморил, отпочинал и овој ден станал ден на покојот. Исто така Христос го завршил своето богоспасително дело во петокот попладне и во саботата. Успокоен, во божествен покој лежал во гробот, заспан во смртен сон. Велиме заспан затоа што он така рече за умрената девојка која ја воскресна од мртвите, а на луѓето што плачеа им рече: девојката не е умрена, туку спие. Велика сабота е крајот на празничноста на саботата. Од тогаш престанува саботата да биде основниот празник, бидејќи потоа ќе се празнува неделата, денот на воскресението и спасението, денот на христијанството и на новата ера, денот по Христа. Денес одбележуваме 3 важни настани: упокоението и престојот на Христа во гробот, чувањето на гробот со стража и Христовото слегување од адот и отворањето на рајот. Богослужбата е површана со содржините од Библијата. Најпрво пред плаштеницата се читаат текстови од пророкот Језекиил, пророштвото за воскресението од мртвите, а понив апостолот ни кажува за тоа дека треба да го отфрлиме стариот квас, оти Христос, пасхата наша, се закла за нас. Христос не искупи од клетвата на законот. И најпосле, Евангелието говори за запечатувањето на гробот и поставувањето стража. На литургијата пак се чита Евангелието за Христовото воскресение и богослужбено од тогаш започнува воскресението. Само на Велика сабота и на утрената и на литургијата Евангелието не се чита од вообичаеното место, од авмонот или од дверите, затоа што овој пат се чита на Христовиот гроб пред плаштеницата. Зошто? Затоа што ангелот Божи бил на гробот Христов и оттаму им ја објавил веста за Христовото воскресение на жените мироносци. Се служи Василева литургија, која започнува со вечерна и свештеникот ја служи литургијата во црни одежди, се до читањето на паремиите и апостолот. По Свети Тихи, а потоа започнува празнувањето на Христовото воскресение. Се пее: Воскресни Боже, суди и на земјата, зашто ти владееш над сите народи. Притоа свештеникот ги соблекува црните одежди и облекува бели, светли одежди, затоа што токму на оваа литургија завршува огласувањето на огласените, односно завршува подготовката за оние што чекале да се крстат и веднаш следи нивното крштение. Додека се читале 15 паримии, свештеникот крштевал: се пее
елици во Христа керститисија, вие во Христа се крстивте. Истовремено кога свештеникот ги преоблекува одеждите од црни во бели, тогаш и на престолот, во олтарот и во храмот се заменуваат црвените покривалки со бели, светли. Престолот го представува гробот Христов, а светлите облеки се преслика на ангелот кој што бил во гробот, со светли облеки им ја соопштил веста за најголемата светлина, светлината на Христовото воскресение. Затоа и ѓаконот во светла одежда како ангелот од средината на храмот пред плаштаницата го чита Евангелието и им соопштува на луѓето за Христовото воскресение. Место харувимската песна денес се пее да молчи секое човечко тело и со страв и трепет да стои, а за причестувањето се пее велејќи стана како да спиеш, оној што нас не спасува. На Велика сабота пред полноќ се внесува плаштеницата од сред црква во олтар, молчејќи со кадење и се поставува на престолот, каде што останува до Спасовден, во спомен на 40-дневниот престој на Христа на земјава по неговото воскресение. На Спасовден Господ се вознесе на небо. Во Ерусалим на Велика сабота на гробот Господов ката година се случува чудо. Бог го дава светиот благодетен оган на Ерусалимскиот патриарх и преку него на сите луѓе. Од гробот Христов верниците го разнесуваат огнот до сите домови во светата земја, а поклониците, аџиите кои биле таму, го носат низ целиот свет. Цел свет се осветлува со светлината на Христовото воскресение и светлината на Христа, сонцето на правдата и радоста. На трпезата строг пост. Велика сабота е единствената сабота во годината кога постот е строг и не се јаде зејтин, но за подкрепа на оние што се на целодневна молитва допуштено е и вино. Оган да го гори, тој што ке ми избори, да те оставам, Македонијо. Каде да сум, таков сум, не се давам никому. Каде да сум, таков сум, не се давам никому. Да ме крсти, прекрстува и да те отепува, Македонијо, Македонијо. Жива да си, Македонијо. Да го гори, тој што ке ми избори, да те оставам, Македонијо. Кој може да остави или да заборави? Кој може да остави или да заборави? Гоце Делчев питумули да ме груе в сандански, Македонијо, Македонијо. Жива да си, Македонијо.
Slušajte Makedonci, čuvajte go imeto. Slušajte Makedonki, čuvajte go imeto. Makedonsko naše ime, ne davame da zagine. Makedonijo, Makedonijo. Živa da si Makedonijo. Makedonija. Makedonija. Културно-уметничкото друштво Бранко Чајка, кое што работи при Сдруженијето на Срби и Македонци Бранко Чајка од Тетово, викендов имаше успешен настап на детскиот фолклорен фестивал Абрашевиќ во пресрет на Великден во Краљево, Република Србија. Оваа манифестација има долгогодишна традиција, а на неа учествуваат детски играорни групи од културно-уметничките друштва. Оваа година покрај домаќините Кут Абрашевиќ од Краљево, на фестивалот учествуваа и Кут Златибор од Чаетина, Кут Студеница од Ушќе, Кут Абрашевиќ од Врњачка бања, Кут Прва петтолетка од Трстеник, сите од Србија, како и Кут Банат од Сегедин, Унгарија, додека Македонија ја представуваше културно-уметничкото друштво Бранко Чајка од Тетово.
Манифестацијата започна со ревијален собир на сите учесници пред Соборната црква во центарот на градот во присуство на голем број на граѓани кои беа собрани да го одбележат големиот христијански празник Лазарева сабота. Сите учесници на фолклорниот фестивал со шаренилото на своите народни носи од својот крај и со настап на дел на учесниците го збогатија одбележувањето на еден од празниците кои му претходат на големиот празник Великден, информираат од Сдруженијето. Потоа во големата сала на Домот на војската во Краљево следувал целовечен концерт на кој учествувале сите горе споменати културно-уметнички друштва кои што се представиле со дел од својата програма. Културно-уметничкото друштво Бранко Чајка настапил два пати. На првиот настап играорците од Тетово се представиле со сплет македонски ора, додека на вториот настап биле изведени неколку српски ора. Публиката со големо внимание го проследила нивниот настап и биле поздравени со долготраен аплауз. По завршувањето на концертот следувало заедничко дружење на сите учесници на вечерата. Покрај ова, истата вечер имало и средба на раководителите на културно-уметничките друштва кои што настапиле на фестивалот, при што се разменили искуства и се воспоставиле контакти за натамошна соработка. Целиот ден на цветници организаторот на фестивалот за учесниците од Македонија организирал посета на манастирот Жича, кој што се наоѓа во непосредна близина на Краљево, како и прошетка во познатото бањско одмаралиште Врњачка бања. Доцна вечерта, играорците на културно-уметничкото друштво Бранко Чајка се вратиле во Тетово, информираат од Сдруженијето. Учеството на оваа манифестација представува проект од национален интерес на културата за 2024 година од меѓународната дејност на Министерството за култура на Република Македонија. Сонцето наше надалеку гре, еј од вечни векови. Сонцето откуд леш со нас ке живе, браќа, сестри македонци. Искона, народ измачен, секаде по светот раселен. Црна темнина ни го покрила, само јасно сонце ке ја растера. Црна темнина ми го покрила, само јасно сонце ке ја растера. Сонцето наше надалеку гре, еј од вечни векови. Сонцето откуд леш со нас ке живе, браќа, сестри македонци. Боже, слушни ја нашта молитва, чувај ни ја Македонија. Каде и да сме, нејниче да сме, поради наше знаме ке развеме. Каде и да сме, нејниче
sestri Makedonci. Sonce otkud leš, večno ke žive, braća, sestri Makedonci. Marketing. Осигурителниот агент Винце Поповски и неговата компанија Custom Insurance ви гарантираат дека сите нивни клиенти се со индивидуални потреби за осигурување. Приоритетот на осигурителната компанија Custom Insurance е да обезбеди осигурување кое е специфично за секој еден од нивните клиенти. Во компанијата Custom Insurance, во собственост на нашиот сонародник Винце Поповски, нудат лично, бизнис како и животно осигурување. За детални информации јавете се на 586 731 3367 или пак посетете ги на 50551 Вен Дайк во Шелби Тауншип. Семејствата на Вуџек и Калкатера им служат на народот на Детройт веќе подолго од еден век. Нивната неспоредлива услуга искажува голема доверба која им ја искажуваат на генерации и генерации наред. Нивните две локации во Стерлинг Хајтс и во Шелби Тауншип пружаат благосклонен амбиент со кој ви пружаат длабоко и значајно искуство. Тие ви ветуваат дека вредноста за сите трошоци околу погребите е во околностите на вашиот буџет, додека планирате да оддадете почит на еден живот кој бескрајно и многу ви значи. Со вашите прашања јавете се на телефоните во канцелариите Стерлинг Хајтс 586 826 8550 или пак во канцелариите на Шелби Тауншип на 586 677 4000. Маркетинг. Bojana bila, mamo, tak sana, zbor
Околу 5 до 6.000 граѓани и туристи во текот на годината го посетуваат мултимедијалниот центар Киро Глигоров, каде што се наоѓа и неговата спомен соба во Штип. На 3 мај пред 107 години роден е Киро Глигоров, првиот председател на Република Македонија. Кирил Панајотов, вработен во општина Штип и мултимедијалниот центар Киро Глигоров, вели дека во еден ден имале 400 лица или рекордна посетеност на спомен собата на Глигоров. Тоа се групни посети на ученици, на активисти по разни основи, здруженија на граѓани, борци и пензионери. Традиционално имаме отворен ден на спомен собата и оние кои што се заинтересирани, вели Панајотов. Македонија е се што имаме, порачуваше првиот председател на Република Македонија Киро Глигоров. Панајотов вели дека пораките и она што го говореше Глигоров стануваат се поактуелни во земјава и регионот. Ова го подкрепувам со фактот што во изминатиот период се снимаат 2 документарни филма за Киро Глигоров. Сега се најавува уште еден во делот на 2 август и неговото учество во Асном, вели Панајотов. Киро Глигоров е роден на 3 мај 1917 година во Штип, почина на 1 јануари 2012 година во Скопје. Глигоров беше председател на Република Македонија од 27 јануари 1991 година до 19 ноември 1999 година. Pa se seti majka i si zaplaka. Slušni me majko stara, toj druga neke vara, v tugi na koga pojde, reče skoro ke si dojde. Slušni me majko stara, vetena ne se dava, ili na nego žena, ili sama do veka. Majka platno beli, 3 godine celi, v selo momče bara, komu žena jazda stanam, si te pečal bari, ej zapusti pari, nikoj ne se vratil, ne se oženi. Slušni me majko stara, toj druga neke vara, v tugi na koga pojde, reče skoro ke si dojde. Slušni me majko stara, vetena ne se dava, ili na nego žena, ili sama do veka.
Već je skoro ke si dojde. Slušni me majko stara, vetena ne se dava, ili na nego žena, ili sama do veka. Marketing. Maxis Deli е продавница која ја има лидерската позиција во производство, дистрибуција и продажба на домашни производи. Основна дејност на Maxis Deli е продажба на секојдневно печен тазе бурек, колачи и торти, како и тазе печен лед. Сите ваши наручки пласирајте ги на телефон 586 978 1121. Во Maxis Deli можете да се снабдите со разни видови кафе, сирења, кашкавал, сувомеснати производи, маслинки, туршија, ајвар, лутеница, како и со домашни и странски, алкохолни и безалкохолни пијалоци. Исто така Maxis Deli ги продава своите приватни заштитни знаци Maxis Meats, Градина и Сонце. Maxis Deli се наоѓа на 4160 15 милја во Стерлинг Хајтс, еден блок источно од Рајан. Работното време е од понеделник до сабота, од 9 часот наутро до 9 часот навечер и во недела од 9 часот наутро до 6 часот попладне. Повелете во Maxis Deli. Животот е исполнет со можности со кои можеме некому да покажеме дека го сакаме. Една од тие можности е погребот или поменот. Еден ваков чин ги прославува изборите што некој ги направил во неговиот живот, како и врските кои ги споделил со луѓето, а со тоа ги чествува и спомените на вашите блиски. За сите детали околу погребите и прославувањето на нечиј живот, јавете се на 586 997 3838 во Менџук Funeral Home, што се наоѓа на 18-та милја и Рајан. Marketing.
Капиталниот проект за изградба на нов противпожарен дом, кој го најави градоначалникот на Битола Тони Коњановски како еден од најголемите приоритети на оваа локална самоуправа, започна да се реализира. Се руши стариот магазински простор во поранешната касарна, на чие место ќе биде изграден новиот противпожарен дом во Битола. Градоначалникот Коњановски заедно со стручните служби од општина Битола изврши увид на почетните активности со кои теренот ќе биде подготвен веднаш да започне изградба на новиот објект, кој согласно проектната документација предвидува 1600 метри квадратни ново изградена површина. Објектот ќе ги исполнува современите стандарди за ваква градба, ќе има приземје, кат, гаража и простор за 7 противпожарни возила и ќе овозможи соодветни услови за вработените во територијалната противпожарна единица која го покрива регионот на општина Битола, Новаци и Могила. Вкупната вредност на склучениот договор за изградба на новиот противпожарен дом изнесува 52 милиони и 900 илјади денари. Што груби дење ноќе силно свират земјата, ја затресува. Тапан кај што бие таму добро ми е, вино кај што блика земјата од песни врие. Тоа ти е Македонија. Што груби дење ноќе силно свират земјата, ја затресува. Тапан кај што бие таму добро ми е, вино кај што блика земјата од песни врие. Тоа ти е Македонија.
што груби ден и ноќе силно свират земјата. Ја затресува тапан кај што бие таму добро ми е, вино кај што блика земјата од песни врие. Тоа ти е Македонија. Државната изборна комисија е подготвена за престојните избори. Утре и задутре ќе се дели доверливиот изборен материјал кој општинските изборни комисии се должни да го предадат во вторник. А првичните резултати се очекуваат да бидат објавени на 8 мај пред полноќ, изјави председателот на Државната изборна комисија Александар Даштевски. Во вчерашното гостување на телевизија Сител, Даштевски појасни дека на престојните двојни избори гласачите ќе можат да се појават на гласачкото место само еднаш. На прашањето дали се крши приватноста со тоа што гласачите ќе бидат прашани дали се дојдени да гласаат за парламентарните или претседателските избори пред наблюдувачите присутни на гласачкото место, Даштевски одговори дека тоа не е во делот на тајноста. Јас за тоа не можам да одговорам, бидејќи ние се занимаваме со спроведување на изборите, а не со притисок. Упатството е донесено повеќе од месец дена. Беше тоа сериозна дебата и се заклучи така. Тоа што се заклучило мора да се спроведе, рече председателот на Државната изборна комисија. Даштевски дополни дека очекува овој пат пребројувањето на гласовите да се одвива побрзо, а првичните резултати да бидат објавени пред полноќ. Ќе се одвива брзо, побрзо од првиот круг, но ќе се објавува побавно, бидејќи имаме две броења во кои ќе учествуваат сите заедно, вели Даштевски. Нема ден јас да не помислам, кај сум што сунцо што јасна пара проклета. Уште роб сум, нема ден јас да не отсујам, судба клета зошто окупат јас прелетав. Очи има, фама не гледа, земјава ни еден печалбар од срце што не заплакал. Солза за мајката, солза за куќата, солза за Македонија. Солза за Македонија. Овде на душа, што ми лежи сега, знам јас со ти каменот. Дома тежи корка леп со сол на солете. Знајте сите кај да ојте да се вратите. И за дома да не патите. Нема на земјава ни еден печалбар од срце што не заплакал. Солза за мајката, солза за куќата, солза за Македонија. Солза за Македонија.
se odvojite rusi kosi. Покрај веќе познатите тулумби, баклави и разни други сладкарски производи и секако највкусниот бурек во Америка, во Атко сега можете да се снабдите со разновидни вина од Македонија, од познатите винарии Бовин и Тиквеш. Во Атко секој ден има свежо печено јагнешко, а за викендите и прасничко печење на паунд. За вашите семејни прослави и други прилики можете се да порачате на телефон 586 739 6690. Врвна услуга и директна достава на нивните специјалитети до вашите домови. Вредните собственици на Атко со задоволство ќе ве услужат. Атко се наоѓа на 21-та милја и Хейс. Повелете во Атко. Звезди се кријат. Гробиштата Guardian Angel ви ја представуваат нивната православна градина каде се почитуваат православните традиции и ритуали. Сите гробови се свртени кон исток, а има голем простор за семејствата и фамилијата и кандила се дозволени преку целата година. Гробиштата Guardian Angel се лоцирани на само неколку минути од центарот на Рочестер. Придружете им се на вашите парохијани и посетете ги гробиштата Guardian Angel, каде детално ќе ве запознаат со рекламните цени кои се во тек до крајот на оваа година. За сите детални информации и состанок лично со вас, јавете се на 800 275 9574 во Guardian Angel Cemetery. Маркетинг.
Јавен обвинител од Основното јавно обвинителство Скопје донесе наредба за спроведување истражна постапка против две лица како соизвршители и се сомничат за кривични дела, разбойништво и противправно лишување од слобода, согласно член 140 став 5 од Кривичниот законник. Двајцата се осумничени дека на 23 април противправно лишиле од слобода едно лице така што го повикале да излезе со изговор дека им е потребна помош, а потоа присилно го внеле во автомобил и се упатиле кон мостот на улица Беласица. Со возилото управувано од трето лице, полициски службеник, против кого постапката е издвоена и ќе ја води одделението за гонење кривични дела сторени од лица со полициски овластувања и припадници на затворската полиција при Основното јавно обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција. Додека полицискиот службеник возел, двајцата други осумничени му се заканувале на оштетениот и му нанеле убодни рани со нож во ногата и во рамото. Кога стигнале под мостот, насилно го извадиле од автомобилот и сите тројца физички го нападнале со удари со клоци и тупаници по целото тело, нанесувајќи му тешки повреди. Му одзеле 8.000 денари, колку што имал оштетениот во себе во моментот, а потоа го пуштиле да оди со закана дека до 1 мај, ако не им исплати 10.000 евра, ќе го убијат и него и неговиот татко. Основното јавно обвинителство Скопје до Основниот кривичен суд Скопје достави предлог за определување мерка притвор за двајцата осумничени против кои постапува. Едниот од нив е во бегство и притворската мерка ќе започне да се применува од неговото пронаоѓање и лишување од слобода, се наведува во соопштението на Основното јавно обвинителство Скопје. Stenti kupi bure majlija, strojnik ja si pratim da te posvršam. Strojnik ja si pratim da te posvršam. Късмет си ми била, дойде пегалка. Късмет си ми била, дойде пегалка. Аманет останал од памти век, гребило бой се сака да не се земе. Аманет останал од памти век,
И тоа би било се, почитувани, во ова издание на емисијата Македонски глас на Македонското црквено радио. А за крај, во катчето за најмладите, приказната Волкот и Еленот. Ви посакувам пријатен ден. Волкот и Еленот. Се шетал Еленот по шумата и одеднаш слуша жално завивање. Тргнал тој кон местото од каде доаѓал гласот. Гледа, ветерот оборил една голема елка, а елката пак паднала врз волкот. Лежи волкот целиот сплескан под елката и никако не може да излезе од под неа. Ами, само стенка. Замавнал Еленот со рогатата глава, па прашал. Како ти се случило ова? Ох, не прашувај ме, миличок, не гледаш дека душа испуштам? Подобро со роговите, елкава истурка е од мене. Со задоволство би го сторил тоа, но елката е голема, нема да можам да ја дигнам. Се посомневал Еленот. Барем обиди се, замолил волкот. Во ред, можам да пробам. Се согласил Еленот и почнал да ја турка елката со роговите. Ги собрал сите своји сили, па турнал и, како за чудо, дрвото се потргнало. Навистина малку се потргнало, но тоа било доволно за волкот да излезе од замката. Ама сум силен, се израдувал Еленот. Волкот се стресол, станал на нозе и почнал да гледа да не си го оштетил крзното некаде. Но не, се си било на свое место. Тогаш на волкот му текнало за Еленот. Се стрчал кон него и му свикал. Стој, каде одиш? Каде? Прашал Еленот. Унаму каде што тргнав. Да не си мрднал, свикал волкот. Треба да те изедам. Елените од секогаш ми биле плен. Ајде де, а зарем не те спасив од смрт? Прашал Еленот. Тоа нема никаква врска, одговорил волкот. Нели ти е срам? Зошто да ми е срам? Ке ти ја одерам кожата и крај на муабетот. Еленот не се согласил со волкот и тие уште долго време спореле. Спореле, но не дошле до заеднички заклучок. Тогаш Еленот предложил. Ајде некој нека ни пресуди па да видиме кој има право. Волкот се израдувал. Во ред, се согласувам. Потоа волкот си помислил. Па можам Еленот да го изедам, а судијата ќе ми дојде како прилог. Цел ден тие барале судија и го нашле дури вечерта. Тоа бил стариот мечок. Тој одел во селото кај пчеларниците за да најде мед за својата мечка. Тој ги изслушал Еленот и волкот, а потоа ја ставил раката на устата и се замислил. Но ништо не можел да смисли. Не знам што да правам со вас, им рекол тој. Треба да одиме и да видиме каде се случило сето тоа. Волкот и Еленот го однеле мечокот кај елката. Ја обиколил мечокот елката и повторно се замислил, а потоа рекол. Ајде, Елену, потурни ја елката со роговите. Не ми се верува дека си можел да ја подигнеш. И тоа како можам? Се навредил Еленот и го поткренал дрвото со роговите. А мечокот вели. Ајде, волку, легни повторно под елката. Не ми се верува дека можело ни столку мал простор да се провлечеш. И тоа како можам? Се налутил волкот и за момент се нашол под кренатата елка. Тогаш мечокот рекол. Ајде, Елену, сега врати го дрвото на местото на кое било. Еленот ја пуштил елката и кога волкот повторно се нашол во замка. Како што се нашол во неа, така и останал. Кој уште еднаш би му помогнал на таков предавник? Македонско црковно радио, Македонски глас, под покровителство на Македонската православна црква.
раѓање на Пресвета Богородица во Стерлинг Хајтс, Мичиген.